Српските граѓани во повеќе километарска колона и денеска чекаат пред институтот Торлак во Белград заради правење ПЦР тест за коронавирусот. Не станува збор за некакво ново големо потенцијално жариште, туку за желба да се замине на летување во Црна Гора. Според информациите, дел од граѓаните уште пред 5 часот наутро се собрале пред институтот со цел да можат побргу да го направат тестот. Медиумите информираат дека на свое лично барање граѓаните во институтот Торлак може да се тестираат само ако достават уплатница, односно доказ дека веќе го платиле тестот. Дел од граѓаните се задоволни од брзината со која се одвива тестирањето и покрај километарските колони. Па знаете што, кога сме тек дошли, гужва е деловала стварно драматично. Меѓутоа, морам да признам да се прилично ефикасни, прилично брзо тоа иде. Ја мислам да сме стајали можда сат и по или нешто јаче у реду, така да е окей. Црна Гора на 15 август ја отвори границата со Србија. За влез во државата и пристап до плажите на туристичките центри, српските граѓани треба да исполнат три услови: да имаат негативен резултат на ПЦР тест на новиот коронавирус или позитивен резултат на антитела на коронавирусот од класата ИГГ, добиен со ELISA серолошкиот тест. Тестовите да се издадени од регистрирана лабораторија и да не се постари од 72 часа од моментот на влез во Црна Гора. И трето, во период од 15 дена пред влезот во Црна Гора да не престојувале во некоја од државите од кои не е дозволен влез во Црна Гора.